Полициската станица во Берово поднесе кривична пријава против СА 30-годишникот Штип поради постоење основи на сомнение дека пријавениот сторил кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Имено на 11.3.2014 година во Пекчево од страна на полициски службеници извршен е преглед над пријавениот, при што се пронајдени 76,09 грама марихуана.